На територија на општина Виница, за две години од 37,5 километри регионални и локални патишта и улици, општина Виница за две години од мандатот на градоначалникот Ивица Димитров има инвестирано преку 23 милиони денари во изградба на нови улици во градот и селата и реконструкција на постоечки. Влог кој ниту една претходна власт го нема реализирано во толку краток период. Инвестициите се распределуваат рамномерно и во градот и во населените места. Така да 2018 година од асфалтирани 4000 метри, 1400 метри се во населените места, додека оваа година од 2510 метри, дури 1800 метри асфалт е поставен во селата Градец, Пеклјани, Истибања, Блатец, Дрегобраште, Јакимово и Лески. Покрај улици, со поддршка од централната власт, во овие две години успеавме да ги обновиме и рехабилитираме регионалните патишта од нашиот исток и успеавме благодарение на нашата упорност. Ја завршивме реконструкцијата на патот Виница - Делчево преку Бигла во должина од 8600 метри. Целосно од виничка страна, реконструиран е регионалниот пат Виница - Лески - Зрновци во должина од околу 2 километри, патот Виница - Јакимово, а јавното претпријатие за државни патишта годинава го реконструираше и патот Виница - Берово во должина од 3500 метри. А веќе поодамна е завршена и реконструкцијата на патниот пат Превалец - Каменица. Исто така, општина Виница континуирано работи на воспоставување патна мрежа во рицко-планинските населени места. Со 8 милиони денари беше асфалтиран патот Трастија - Грљани, а во фаза на тампонирање и асфалт е патот Капетанци - Балинци во должина од 2 километри. И годинава веќе имаме зацртано програма во која приоритет остануваат неостварените обврски од нас како локална и законодавна власт, а се во интерес на нашите сограѓани.